Општинската организација Црвен крст Струмица успешно ја спроведе неделата на солидарност, која траеше од 15 до 21 април под мотото „Вашиот прилог значајна помош“. Беа собрани околу 120 килограми облека и 45 килограми храна, кои ќе бидат поделени во текот на наредните денови до семејства од социјален ризик. Исто така беа поделени и флаери од нашите волонтери со цел да се подигне свеста на населението за меѓусебната поддршка. За ваквата акција во периодот од 15 до 21 април беа поставени низ маркетите во Струмица штандови со налепница и ознака со Црвен крст која беше наменета за донација на храна и средства за хигиена. А исто така граѓаните имаат можност да ги достават своите донации и директно во општинските организации на Црвен крст Струмица. Им благодариме на сите луѓе кои беа дел од акцијата, кои се вклучија да продолжиме сите ние да бидеме хумани, затоа што тоа што е малку за нас, можеби за некого е многу. Од Црвен крст Струмица известуваат дека и понатаму ќе продолжат со најразлични видови на акции, со цел да бидеме секогаш сплотени едни со други во секакви ситуации и да си помагаме заеднички.